Ова е маџун, интересен дестилат од грозје. Тезгата на Владо Ефтимов од Неготино, единствената на штипскиот пазар каде можеше да се најдат тегли со маџун од 1,5 килограм. А како се подготвува и од што? Тоа од грозје се прави од шијата на грозје, од црно сорта, од вранец, од картошија. Прво се врие 6 сата, 7 казан се прави кога се врие. На плин е казанот, со преса грозје од 300 кила грозје се ваде со преса, грозје со слупки се ваде, само шијата се вара одма. И се турат у два казани на плин со боци го работат. Семејството на 67-годишниот лозар со децении наред го подготвува највкусниот маџун во регионот. Тајната на квалитетната изработка се пренесува од колено на колено кај Ефтимови. Сега производството на маџун е во рацете на синовите на Владо. Они више 5 години го прават тоа и од него. Аха, тука на штипскиот и неготинскиот? Не, во неготински, да, во неготински. Да, и колку е цената, да речеме, на 1 кило е 400 динара, пола е 200 динара. Има интерес, прашуваат? Има интерес, се троше се. Еве, по инсистирање на нашиот соговорник, ние ќе го пробаме ова кој што говоревме досега, тоа е маџун. Да ви кажеме, доста вкусно. Некако мене ми наликува на мармалад. Меѓутоа, како што вели нашиот соговорник, е многу хранливо и згора на тоа лековито, односно го зајакнува имунитетот. Во меѓувреме, како постпразнично изгледаше денешниот петочен пазарен ден? Помеѓу празните тезги, а ги имаше на претек, ќе се сретнат пазарџии со кисела насмевка дека денешниот петок е добар. Денешниот пазар е малку, нели, посиромашки, али ипак добро е. Не. Па добро, има пак купуваат овошје, тие работи, треба се јаде, нели, нормално, ово е за јадење донесено. Да, ама не у тај обем, не. Не, не, помалку обрати има на парите денеска, али добро е па ипак. Ипак не е многу лошо. Сега за сега. Сега за сега е супер. Супер, а? Да. Покрај тоа што се истрошени џепи. Така е. Така е. Уште бараат. Уште бараат. Што најповеќе? Па јаболките, јаболки, нема јабукари денеска и јаболките се најактуелни. Купувачите со различни мислења, но во основа се согласуваат во едно. Празничните денови го испразнија домашниот буџет. И покрај тоа, има нешто сокриено под перница за дополнителен пазарлак. Не се празни, бе, џабе кукаме. Имат народот пари за јадење, за пиење. Може нема за друго, а за толку има. Ама за тоа има на страна. Има, има за толку, дал Господ. Цените како? Нормално. Добре. Има роба, има пари. Има. Да, па после празници како? Вака се добро, има роба, купуваат. А цените? Добри се, бе. Према нашите цени, према платите слабо, ама добри се. А по кои цени се продаваа оделни производи во 13 часот? Компир 25 денари за килограм, зелка од 15 до 20 денари за парче, моркови од 30 до 40 денари за килограм, цвекло 30, спанек 50, тиква 20, јаболка од 30 до 40, лимон 50 и мандарина 50 денари за килограм.